Каранчанче во изминативе години се реконструираа, ревитализираа значајни сообраќајници во општина Кавадарци. Еве, денеска започнува гребење, отстранување на стариот слој асфалт и поставување на нов на патот Кавадарци – Дреново. Кажете ни за овој мощне значаен проект. Како што споменавте, Кавадарци веќе заликува на град каде што има добри пристапи и влезови. Ланската година се реконструира и регионален пат Росоман – Кавадарци, на иницијатива моја како градоначалник, на барање на општина Кавадарци и во програмата за работа на Агенцијата за патишта и Македонија пат, оваа година се влезени за реконструкција два патни правци, и тоа Мотел Дреново – Клучката до Кавадарци со должина од 12 километри, комплетна реконструкција, значи гребење на слој, ставање на нова слојна подлога. Исто така, вториот проект е Глижич – Неготино, каде што ќе има подобрување и на постоечката подлога и ставање на комплетно нов асфалтен слој. Оваа инвестиција од владата и заедно преку агенцијата и Македонија пат е негде со околу 100 милиона денари инвестиции. Така да Кавадарци во наредните 3-4 месеци се заврши ова сето и од сите три страни кои што ги имаме влезот и од Неготино и од Дреново, меѓутоа и од Росоман, ќе имаме квалитетни сообраќајници, побезбеден пристап. Како што и сами знаете, искористеноста на нашите патишта е на многу високо ниво, поради тоа што и градот е раздвижен, и економијата е на високо ниво, и невработеноста, а меѓутоа и многу луѓе доаѓаат на работа надвор од Кавадарци. Благодарение на нашите компании кои што ги имаме, така да ова е едно завршување на она кое што го почнавме за комплетно добри сообраќајници и влезови во градот.